Првиот круг од претседателските избори е позади нас. Според резултатите, 40% од Македонците се горди. Добро е што мнозинството сепак не прави смртен грев на велигденски пости. Пред нас се уште едни судбоносни парламентарни избори. А кога не биле такви? Тоа е судбина. Партиските волонтери се на терен. Кај нормалните граѓани вратите се заклучени со брава и катанец, а јеховините сведоци на годишен одмор. Слоганот на Стевчо Јакимовски беше „Храбро за Македонија“. Најхрабри се покажаа оние 1500 гласачи што се потпишаа тој да се кандидира, но не гласаа за него. Временска прогноза. Нестабилниот период продолжува со врнежи од партиски памфлети, запалки и пенкала. Се препорачува носење на потежок чадор за разбркување на предизвикувачите на врнежите. За крај, совет за здрава храна. Доколку сепак отворите на активист и ви понуди вапцано јајце, не го земајте. Голема е веројатноста да биде смутка.